Денеска во Основното училиште Марина Попиванова во посета беа дечињата од детската градинка Павлина Велјанова, односно нивните првачиња, кои заедно со своите наставнички го посетија училишниот двор, каде присуствуваа на музичка манифестација и спортски активности. Настанот се организираше во пресрет на уписите на првоодделенците, кои започнува од наредниот месец. Запознаеме идните првачиња со нашето училиште, кои услови ги нудиме за нив и така решивме да имаме ден за новите првачиња, кои би биле дел од нашето училиште, од нашата екипа, како да кажам. Значи, повикани се големите групи од градинките и не само тие што припаѓаат на овој реон, и другите, значи, да ги видат просториите каде што би биле идни првачиња и сите други ресурси и наставни средства и како и просториите во училиштето со кои располагаме. Така, значи, направивме со музички точки, спортски игри, со музика, со нивни, на новите, значи, првачиња, нивните вештини да ги видиме, да си го напишат името, да си остават белег во училиштето. Денешниот ден беше искористен и за промоција на проектот 31 причина да го сакаме нашиот јазик, каде учениците од Основното училиште Марина Попиванова под менторство на Викторија Митева, Орхан Ќамил и Давид Јосифов, локални ликовни уметници, изработуваа мурали во училишниот двор. Проектот 31 причина да го сакаме нашиот јазик е дел од манифестацијата Цртај на македонски јазик, финансиран од Министерство за култура на Република Северна Македонија. Проектот подразбира изработка на три мурали во училишниот двор на училиштето Малина Попиванова. Јас како носител на проектот, заедно со останати локални ликовни уметници од Кочани и со вклучени ученици од Малина Попиванова, денеска изработуваме мурали со тема да ги оплемениме зидовите со македонските букви и македонските зборови. Проектот е дел од програмата на културната манифестација Цртај на македонски јазик за 2024 година и финансиски поддржан од страна на Министерството за култура на Република Северна Македонија.